успешно спроведени проектите во 2022 година, која што за уште 11 дена и ја испраќаме. Еразмус Плюс програмата си го направи своето во годината за млади. За истите проекти ќе зборуваме со директорот Марко Ѓоргиевски на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Добро утро. Добро утро. Пала на поканата. Зборевме за извидниците, зборувавме дека се доживување за цел живот за младите, а исто така и можноста и отварањето на патот и портите и ветрот во грб е се за младите. Тоа го правите изминатиот период. Година на младите 2022 беше прогласена и сега вака, ако треба да си погледнеме наназад, задоволен сте како ја завршивте 2022? Да, во изминатиот период нека пробам да погледнам наназад да видам дали тоа нешто што сме го најавили или пак било многу повеќе или многу помалку. Меѓутоа сметам дека е конкретна година треба да извадиме некоја промотивна активност за тоа што све сме направиле во делот и на самата агенција, меѓутоа и во делот на млади. Повеќе од околу 100 настани имаше во годината на млади, каде што и други со помош на други организации веќе се правеа некакви активности. И сум задоволен што, ако ништо друго барем, го зборувавме тоа јавно, транспарентно секаде, за да некого слушне. Влеговме во така наречениот бон процес, заедно со владата на Република Северна Македонија. Исто така со Агенцијата за млади и спорт навлеговме во стратегијата за млади во делот на тематските области да поразговараме, односно да дадеме допринос. Бидејќи националната агенција на вистина има многу и знаење, меѓутоа и ресурси како може да ги помогне овие работи. Тоа што се обидуваме да го направиме, на вистина да го покажеме дека младите мора да ги направат промените. Мора да се вклучат во општеството, а ние имаме можност како да ги вклучиме. Во самата програма. Така да сметам дека од мој вака личен аспект до сега сум задоволен во тоа што сме го направили оваа година. Меѓутоа сакам кон крајот на годината и што остануваше неколку денови да направиме некој рекап што све до сега сме постигнале во оваа година на млади. Да, ќе зборувам и за следната година, но ајде за оваа година. Оно што е најважно е вие што ги поддржувате нивните идеи. Пред сите идеи се реализираат. Значи, сите тие се возможни да се остварат, не е само замисла. Така. Што е потребно да се донесе на лист картија, еве буквално народски да се обратиме, за да може да се добие од вас како поддршка? Што треба да сочинува таа идеја? Да, ако разговараме за млади, значи, младите имаат можност да аплицираат во полето на млади, каде што се претежно е за невладени организации. Тука некои младите, односно преку невладиното организирање, си го наоѓаат своето место под сонцето. Да. Меѓутоа, тоа што ние го имаме, они сите ги знаат, тие се 4 главни приоритети за инклузија и разновидност, зелена агенда, дигитализација и учество на младите во демократскиот живот. И сега, во принцип, оно што гледаме е дека сите проекти кои што се добитни, или пак ако веќе ги наградиме, се некако склоп на сите овие работи. Нашле начин како успешно да вклучат и инклузија и разновидност, односно да подадат рака на деца или на млади луѓе кои што имаат помали можности. Зашто социјален ризик. По социјален ризик, за кој што сметам дека треба многу повеќе да разговараме во јавноста и да им подадеме рака на оние кои што немаат можност да го направат сами. Значи, од социјален ризик, економски ризик, географски ризик, од различни физички или ментален хендикеп и така натак. Значи, мораме да подадеме прво рака на тие луѓе биде вклучени. Втори е зелената агенда и борбата против климатски промени. Зелената агенда е високо поставена на приоритет на Европската унија и они мора да вклучат зелени аспекти во нивниот проект и нормално дигитализацијата. Ковидот само ја убрза, меѓутоа некако да се движиме кон некоја дигитална ера и сметам дека и сите новото нормално. Да, само да не се вклучуваат оние веб портали, само да сме направиле веб. Не, туку да малку се отидат чекор понапред, да не биде само некој веб портал, туку да направат момент на некоја дигитализација. И на крај нормално, бидејќи разговараме за млади, е нивното учество во демократскиот живот. Бидејќи имаме поразителни бројки за тоа колку младите се вклучи, например, и ги знаат своите обврски, во локалната самоуправа, каде што креира буџетот. И гледаме некои фрапантни бројки, каде што воопшто не се заинтересирани да се вклучат, да разговараат, да допринесат. И сметам дека преку такви проекти, преку такви иницијативи, само можеме да разговараме за нивно вклучување активно во општеството. Добро, тука се проткајува во заднина. Видовме и во делот фотографиите, ги наградивте и успешните училишта. Тука се
откажуваат младите, нели, во заднина, да. Сепак, но поддржавте проекти на училиштата. Имаше многу интересни на последната конференција која што ја одржавте, која што ги наградивте, проектите кои се истакнаа, да речеме, повеќе од останатите. Да, што е тоа пресудно што беше кај нив, кое што заслужи од ваша страна признание? Може би промоцијата која што ја направија надвор од нашите граници или? Искрено, зашто имаше дели да, такви? Искрено и многу ми е драго што на некои веќе биле, многу е полесно биле признание надвор него внатре. И многу ми е драго што веќе на тие што биле признание надвор, ние им дававме една, ајде, благодарница за добро успешна практика и ке нас. Бидејќи беше година на млади, гледавме некој свет да биде проткаено во таа проблематика, во таа тематика, со тоа што да бидат вклучени од скоро од секое поле. И на крајот на денот ние секој вложуваме во млади. Меѓутоа, да го поделиме по области. Првиот тој битен проект беше за социјално предприемништво, тематика некако што тек допрва доаѓа ке нас, да вратиш кон општеството, меѓутоа да ги вклучиш младите, да работат на одредена проблематика, меѓутоа на крајот на денот повторно да имаат допринос во самото општество. Така да сметам дека тој беше некој добар проект во делот на социјално предприемништво. Потоа земавме еден проект за изучување на странски јазик. Приоритетот или практиката или литвиска, зашто сака да постави Европската унија, изучување најмалку два јазика, кои што не се мајчини. Нели тоа некако стана нормално сега, дека децава дури новите генерации уште во градинка учат странски јазик, што за нас, еве ние сме горе долу иста генерација, не беше така? Не беше така, меѓутоа, од една страна тоа добро, меѓутоа, од друга страна, мораме се го негуваме и нашиот јазик. Мораме нашите генерации да продолжат да го да го зборуваат македонскиот јазик, бидејќи така само една култура или една нација може да обстои или тоа е ние нас препознатлив белег. И затоа сметам дека да, особено освен англискиот дека треба да се изучуваат и некои други јазици што се ете во светот. И во светот, меѓутоа и во Европа, за да одите да може да студирате надвор, за може да утре да работите, сметам дека меѓу првите три признаени. Да има јазици кои што ги изучуваат децата за да им биде полесно понатака во и во образованието, меѓутоа и во вработувањето. Потоа дававме добра практика на еден проект за етвининг. Тоа кажуваме дека етвинингот е она дигиталното поврзување на училиштата. Работат на тој начин и како да кажуваме како првата врата или да се пробаат да влезат некако во самата Еразмус приказна. И така се вмрежуваат. Го земавме тој проект, бидејќи имаше огромен број на вклучени училишта и ученици од скоро од цела Европа и сметавме дека еден етвининг проект за да можат и училиштата кои што дојдат од рурално место да видат дека можат на ваков начин да се вклопат во самата приказка. И некако на крајот завршивме со еден проект од Европски солидарен корпус кој што е повеќе врзан со вештини за млади со помали можности, што значи вештините за децата со помали можности. И некој таа приказка за млади ја завршиме со најголем импакт, кој што дадовме на Сојуз за младинска работа за во делот на формално образование. Од следната година ќе може да се изучува на постдипломските студии за младински работници. Значи, веќе ние имаме квалификувани младински работници, што е еден огромен чекор напред, што ќе знаеме дека во младинските центри кои што се отварат, или понатака во организациите, ќе имаме веќе квалификувани младински работници, односно ќе знаат они што е тоа што треба да го прават. И сметам дека тоа беше со помош на Еразмус проект, беше еден огромен чекор напред и сметам дека, како што кажуваше Драган, го пофалија тој проект и надвор и внатре и некако им направиле мапа од каде се почнува и каде се завршува. Односно, кога те прашаат луѓето од надвор како, што направивте, зошто направивте, еве како се одеше патот, еве како може со проектот да се стигне до формално образование, односно да се направи на настана програма на факултетот кај нас. Така да сметам дека беше разновидно, меѓутоа беше интересно и гледавме да ги офатиме сите оние и приоритети, и идеи, насоки кои што ги има Европската унија. Ми се допадна дека беа од повеќе области. Дека буквално беше шарено лик изборот. Оно што го забележав е во повеќето излагања на добитниците на признанијата, пофалбите до агенцијата на признавање на нивната желба, волја, проект и поддршка, со оглед на тоа дека претходно се обиделе на повеќе места и биле затворени вратите. Тоа беше во делот на дисеминација,
каде што треба да имат интерес јавноста или медиумите да ги пренесуваат тие убави приказни. Е, тоа сакав да прашам, кои се проблемите со кои што се соочуваат, вака веројатно вие ги знаете, не само во тој дел, туку и ви во другите делови на останатите добитници, кои се проблемите со кои што се соочуваат до патот на реализирање на проектот? Они внатре ќе си го реализираат, меѓутоа има во делот на дисеминација, односно на раскажување на проектот, некако имаат потешкотија за да допра до најверојатно до мејнстрим медиумите или до пошироката јавност преку медиумите. Најверојатно каде се лоцира проектот? Не им се признава, не им се не можат луѓето да видат за што станува збор? Да, значи они си имаат те како ќе го промовираат проектот и на социјални медиуми, меѓутоа најверојатно добиваат недоволна подршка, можем да кажеме, од медиумите, односно не ги пренесуваат нивните најверојатно сопштенија или сето оно што го праќаат. Најверојатно тука некој не добива доволно. Убаво да се знае да бидеме од другата страна па повеќе будни, зашто да не тоа што е наше, да речеме, тука направено особено од оние кои што пробуваат да се промовираат, да ние токму да го испромовираме. 2022, уште 11 дена, година на младите, но во вашето излагање, Марко, рековте дека ќе продолжите да останете во делот на година на младите со тоа што 2023 е година на вештини, па некако слеано ќе продолжите во реализирање на идеите и замислите. Такви идеи на Европската унија не само 2022 да биде и да остане година на младите, меѓутоа и тој портал што го креира European Youth Portal да остане понатака за сите активности или некако да биде некоја поврзаност помеѓу оние млади кои што сакаат некаква активност или кои што сакаат да направат нешто со програмите или со мрежите на Европската унија. И сметам дека тоа е и добра идеја да не застане како година млади. Меѓутоа, следната година, поради пандемијата, меѓутоа и поради сето оно што се случува во Европа, некако увидо дека им се потребни дополнителни вештини, односно стручни вештини. И некоја затоа ја предвидува следната година да биде година на вештини, со тоа што ние го следиме нормално. Да, го следите текот, да, но кој ќе биде, сепак мора да се прилагодиме па и на нашето тло тука, да. Ги следиме насоките, но си ги знаеме можностите. Па, кои ќе ви бидат насоките во делот кој што велите ќе продолжиме со замислата која што имавме за младите, само кои се тие вештини на кои што повеќе ќе работите? Што недостасува? Многу ми е драго што во изминатиот период веќе неколку проекти или иницијативи како паметна специализација или други проекти веќе полека даваат насока што е тоа што ние како, односно што е тоа што младите, не ние како младите, треба да ги имаат во иднина, да го изучуваат или да студираат на факултет или било како, да, за да имаат компаративна предност во однос на останатите, во однос на останатите држави и да имаме економски напредок. На крајот на денот, се тоа што го правиме во образование за да се има некој економски напредок, за да може државата да оди напред. Драго ми што имаме некаков вид на документи каде се оние стручни работи кои што децата треба во иднина да ги изучуваат. Ние ќе дадеме дополнителна информации, дополнителни активности во делот на стручното образование. Во делот стручното образование ќе биде избор на младите, основци или па и понатака да си го трасираат патот во стручното образование. Веќе сметам дека имаме струки, имаме училишта, имаме и факултети кои што работат на стручно образование, меѓутоа сметам дека треба да им даеме една дополнителна вредност за да знаат и младите деца ако завршат на пример стручно средно образование или факултет, што каква е нивната идина, како се поврзани во некои училишта веќе имаме дуално образование, каде што се веќе директно поврзани со економски оператори или со компании, да. И сметам дека тоа треба само што можна повеќе да се дисеминира, да се разговара во јавноста, за да бидат свесни, за бити во мое време сите се запишуваме на економски и на правен, така е. Да. Меѓутоа сметам дека сега треба некога да фатиме, зашто имаме струки голем број во државата и имаме струки кои што се успешни. И тие успешни приказни сметам дека ние имаме можност да ги промовираме и да ги се. Па така треба да се научи од нашето искуство, затоа имаме па толкав дефицит од другите факултети на пазарот на труд. Тоа е одлична идеја како мотив пред се да се мотивираат младите дека ќе имаат свој пат како да дојдат до работно место и всушност нивната струка таа да си ја работат. Затоа што многу ретко е во денешно време да се работи на струката. Пропатно ќе останете да соработувате со, да речеме, институциите, ве, така, општо земено ќе ги земам и нашите и надвор, институциите кои што досега ве поддржува? Така. Во проектите си останувате доследни?
И во наредната година? Да, бидејќи нашата поврзаност од една страна со младите, со Агенција за млади и спорт во делот на промовирање, да, а другата со работка со секретарот за европски прашање, каде што сме вклучени како национална агенција во делот на преговорачкиот процес, во делот на поглавијата, особено во делот на образование и култура, бидејќи сметам дека тука сме многу понапред и во делот на програмата, меѓутоа и во користење на програмата. Во разлика од некои наши соседни држави, сметам дека треба да продолжиме да кажуваме тоа, да ги кажуваме нашите добри работи и нормално во текот на работењето да поправаме сето оно што било негативно. Така да, сметам дека во следниот период и со поддршка на владата и со поддршка на секретаријатот за европски прашања ќе продолжиме напред да работиме, да даваме повеќе можности за сите и никој да не биде заборавен. Креирајте успешни приказни, ние ќе ги пренесеме. Благодарам. Благодарам, да, за денешното гостување.